Kako je, dedo? Nikako, sine. Ispušta duša. Debe, dedo, drži se sada, nemoj da umiraš. Izdrži, be, tate, izdrži, ne se davaj. A vo bolnica da go odneseme? Be, šo ke go nosime vo bolnica? Беше докторот, го прегледа и состојбата е иста. Вика, сеја е во Божија раце. А да пробаме со алтернативна медицина, чаеви, мајави, нешто му дадем? А, бе, ќерко, да беше до чаеви, до сега ќе го кренехме на нозе. Чекай! Што ви кажеш? Вода! Кажи, дедо! Вода, сега, вода. Сега! Оди брзо, ќерко, донес! Сега, тате, издржи! Сега! Хајде, ќерко, хајде, побрзо, побрзо! Хајде, тате! Хајде, водичка, хајде! Хајде, воп-оп-оп! Хајде, напис, напис! Вода, до вечера! Што е, добар се? Ово не е нарно, бе, то вчера си бараше ракија. Сеја вода бар, душата не му сака. Абе, тате, тате, ќе не стаиш зион 5000 денари. Каков зион? Па, деца, вие гледате на телевизија? Ича, што се случил? Па, ова сојузот на пензионери решил да намали посмртнина од 30 на 25000 денари. Што? 5000 денари помалце за посмртнина? Е, нема да може! Нема тогаш јас да умирам! Снао, оди донеси ме една ракија. Ке донесам. Браво ме, дедо ме, браво ме! Така ме! Ей, тате ме оживеа, бе! Абе, за играта сојуз на пензионери, не умирам! Знао, направи една шопска и донеси ја одма! Одма ќе донесам, ма само да знаеш дека ова привремена одлука. Која ќе вратат на 30.000, ќе си бркаш работа. Аааа, па више... Мија, бе! Глупачаца, го тера тате да умре! Ајде, ајде, не се карајте оти до пија на кјана, донесам те на право! Јас сум шопска, одма ќе... Ајде, ајде, ми помогни таму! Сине! За инајата сојуз на пензионери не умирам. 5000 денари помалце они ќе ми дале. Ева им го на, шо ќе умре! Така е, тате, ева им го на!